От 1 до 3 ноември во музеот на град Скопје се одржа есенското издание на 20-тиот моден викенд Скопје. Македонски и дизајнери од регионот ги представија најновите колекции во присуство на бројни посетители од земјата и странство. Модниот викенд Скопје започна со представување на новата зимска колекција Рем на Ирина Тошева, преку која таа го истражува ликовното творештво и надреализмот како поидовна инспирација. Според неа, подпирањето на секвенци од соништата и подсвесните мисли резултира со најчиста форма на мода, како против отров на светот околу нас. Креациите се изработени со еколошки материјали од банана и пченка, кои се алтернатива на памукот. Како втора следуваше Кренаре Ругова, гостинката од Косово, чија што модна визија за есен-зима 2019-2020 е нослива гардероба од природен текстил и со унифицирани геометриски форми, нудејќи им отмена и рафинирана силуета на сите модерни жени, дава чувство на сила и комфор, независно од животното темпо, а истовремено ги одразува потребите на личноста во актуелното социјално обкружување. Првата вечер од модниот викенд беше заокружена со модниот филм и перформансот Plus 7 Hours во реализација на наградуваната платформа за концептуален дизајн Иван Асен 22 од Софија под водство на кураторот Нели Митева. Во прашање е проект што има за цел да ги вкрсти бугарската и јапонската култура низ јазикот на визуелното. Финалниот резултат се екстравагантни креации, заеднички создадени од 9 модни дизајнери од Бугарија, како и 4 студенти по моден дизајн од Јапонија. 7 часа, всушност, е времето кој ги дели како разлика овие две земји. Главната улога во истоимениот филм, што го придружува перформансот, ја толкуваше актерката Ирмена Чичикова. Го истражува феноменот за современиот урбан живот пресликан во футуристички варианти на традиционалните кимона и носи.